Зоран Николовски од Каменичка Моштица денеска беше пред нов предизвик. Тој извози 15 километри тежок планински пат со својот мотор, стар три децении, и докажа дека ги почитува правилата за безбедност на мотоциклистите во сообраќајот, но и побара рамноправно учество и почитување во сообраќајот на мотоциклистите. Моторче АПН 6, производство, 84-та година е моторот. И возиме се по планините, во подножјето на Осогоските планини, одиме со моторџиите. Освен Зоран, денеска 50 мотоциклисти од Каменица со мотори стари и по четири децении, но и понови модели, возеа до Каменички Еленец. Мотор возам веќе 5 години и одиме по границата нагоре, на Поруен, овде во Цера, во Муштица нагоре, и по планина нагоре се возиме. Општина Македонска Каменица во соработка со сообраќајното одделение и полициската станица, со дефилето на моторџиите по Каменица, но и со главната рута со дестинација Еленец, активно се вклучи во неделата за безбедност на мотоциклистите. Ова го правиме со цел да се зголеми безбедноста, да се почитуваат мерките за сообраќајот, моторциклистите како активни учесници во сообраќајот да ги почитуваат правилата, сите безбедносни мерки кои што треба да ги почитуваат и да ги спроведуваат, и од тие причини да го подигнеме нивото, како и да се вклучиме во републичките активности за безбедност во сообраќајот, и Општина Македонска Каменица спроведува свои активности. Инаку во Македонска Каменица мотоциклистите се најчесто превозно средство по планинските патишта. Овде, за среќа, црната статистика не покажува фатални несреќи на моторџиите, но оваа недела за безбедност на мотоциклистите треба да го сврти вниманието кон овие учесници во сообраќајот, кои се ранлива група и бараат рамноправен пристап во сообраќајот.